Почитувани граѓани, конечно Управниот одбор на Јавното комунално претпријатие Водовод и канализација Прилеп смогна сили да одговори на барањето на СДСМ и да ја врати цената на водата на нивото од пред нејзиното покачување на 22 септември. Тоа беше единственото логично решение, откако владата предводена од СДСМ ја намали цената на струјата за јавните претпријатија за водоснабдување и пречистителни станици на 95 евра за мегават час. Меѓутоа, ова не е и не смее да биде конечната одлука на менаџментот на јавното претпријатие и општинската власт по прашање на цената на водата. Да потсетиме, во својата изборна кампања, Борче Јовчевски и ВМРО-ДПМНЕ ветија намалување на сметките за вода и канализација, потенцирајќи дека тоа било реално остварливо. Од тие причини, го повикуваме градоначалникот Јовчевски да го одржи ветувањето и да побара намалување на цената на водата. Истовремено, наместо да измислува непостоечки работни места за вдомување на партиски војници и блиски роднини на функционери на ВМРО-ДПМНЕ, апелираме до директорот на Водовод и канализација јавно да ја поддржи таквата иницијатива и да му предложи на Управниот одбор да донеси одлука за намалување на сметките за вода. Само на тој начин ВМРО-ДПМНЕ и Јовчевски ќе покажат дека ги штитат интересите и се грижат за стандардот на граѓаните на општина Прилеп. Секоја друга одлука, освен исполнување на даденото ветување и намалување на цената на водата, ќе биде уште еден доказ за лицемерието и бесрамните лаги на Борче Јовчевски. Ви благодарам.